Аскота ниндзя. Поглавје 2. Како е возможно да нема и сирење? Секогаш има сирење, рече Тото, чешајки се по главата додека излегува низ вратничката за мачки во градината. Беше прекрасен сончев ден во Камден и немаше мачка во Лондон што немаше да искористи ретката можност да се сонча на топлото. Двете мачиња трнаа на кај тревникот за да се потркалаат на тревата и малку да се дотераат. Немам поим, рече Сивко, лижејќи го неговото сјајно крзна. Нема смисла. Едва чекав да касна малку сирење за ручек, малку горгонзола, па дури и рикота. Тоа се врсти на сирење. Мама Мија сите ги оближа усните и се стркала на грб, небаре беше во некој свој свет од фантазии полн со сирење. Ајде, биди искрена, сестро, ти ли го зеде? Знам дека си љубител на полнонокна закуска. Не, не го зедов, рече Тото. Да, падна во искушение, но знаеш дека сме тим и дека никогаш не би ти сторила такво нешто. Па некој го има земено сирењето. А не се мама и папа. Ги следам како сокол. Секогаш кога се пред фрижидерот им се мота меѓу нозете како оние глупавите кучиња што живеат подолу на нашата улица, со исплазен јазик, кренати на задни нозе и со симпатична фаца. Молат за храна. Секогаш им успева лиглиња. Треба некогаш да се обидам. И јас и ти, Тото, престани, Тото, што правиш? Бателувајќи го сончањето, рече си слепата сестра на Сивко, скокна во воздух, фрлајќи се по едни блескави зелени крилја. Две и пол салта подоцна, кутрата несрекна птица беше приклештена на земја. Мачката фатила птица. Слушаш ли? Да. Тото, викна Сивко, тоа е нашиот пријател папагалот Робер. Боге волите, што правиш? Има право, грак на Роберт. Не се сеќаваш на мене? Живеам веднаш за даголот, на еден прекрасен јапонски брест во паркот Риджат. Имам две деца и сопруга по име Джудит. Лани ве предупредив за бегството на Брајан. Јас сум ви сосед. Се знам со мачколек, те молам. Не корни ми ги пердувите. Не корни ми ги пердувите, рече папагалот. Со часови ги лицка футрова. Ке можеш ли да ме пуштиш, те молам? И мене ке ме чека. Многу се извинувам, рече Тото, симнувајќи се од кутрата разбушавена птица. Не знам што ми стана. Правевме муабе дека некој крадец не го украл сирењето фрижидерот, кога прелета ти и ми се прекрши тука светлината пред очи и тука стапија на сцена моите нинджа нагони. Добро ли се сега? Среќа не го лапнала. Па не е баш најлюбезниот пречек што сум го имал. Но се е во ред, одговори збунетиот папагал. Да те послужиме со нешто, праша Сивко, обидувајќи се да поправи дел од штетата. Мама и папа имаат оставено семки од сончоглед во хранилката, можам да ти донесам вода. Папагалот се наперчи малку кога се спомена храна. Се спушти долу на тревата, а Сивко, шармер каков што е, му донесе се. Морам да признам, гозбава е првокласна. Рече си, надоместува за тоа што за малку не бев раскинат на парчиња, рече Роберт, уживајќи во непланираниот пикник. Тото изгледаше засрамено и ги спушти рамењата, извини, но не можеш туку така да го контролираш нинджа нагонот. Туку, како си ми ти? Ах, добар сум. Летото секогаш е најдобар период во годината за еден папагал во Лондон. Школскиот распуст е во полнек, па градот се празни. Прекрасен период за летање. Ние сме куририте на сите животни во Лондон. Заедно со гулавите се развира, но ние сме многу побрзи од нив. Така што, кога некој од животните сака да прати писмо, не вика нас. Јас сега сум менаджер. Неодамна ме унапредија. Честито, викнаа мачињата во хор. Фала ви многу, семејството е многу гордо на мене. Туку, да се вратам на причината зашто сум овде. Имам писмо за вас, рече тој. Ведејќи плик од неговата торба. Честито. Мачките се погледна една со друга и едва успеа да ја задржат возбудата. Никогаш предходно нема добиено ништо. Од кого, што е, горе од љубопитност да дознаат. Сирење ли е? Праша Сивко полн со надеж. Ти личи ли на сирење, одговори Роберт, гледајќи го Сивко не бере полудел. Секако дека не е сирење, за тешки нарачки користиме гулаби гривнаши. Тие умеат да носат тешки работи. Не, ова е писмо адресирано до Тот, а сега порнете се се фатам на пат под ноза. Фала многу за лапачката и обидете се следниот пат да нема факете на препат.
Всушност, мислам дека следниот пат ќе зазванам на врата или ќе испратам гулап. Поздрав, гра-гра. Чао, Роберт, ти благодарам уште еднаш, извини за нинџа нападот, викна Тото, а папагалот се вивна во воздух, гласно гркајќи си. Сивко го проучуваше малиот плик. Беше во крембоја, направен од прекрасна дебела хартија со восочен печат на задната страна. Од кого и да беше, во секој случај изгледаше многу величествено и официјално. Што сакаш да направам Тото? Праша Сивко, откако и го опиша. Отвори го. Не знам од кого би можело да биде. Може би од Вентура? Ах, Сивко, би било прекрасно да е од него. Острите канџи на Сивко, без никаков проблем, го отворија во сочниот печат. И тој... извади писмо од меморандум. Улица Даунинг, број 10 од Лерија. Леле, рече Тото, чувствувајќи се малку горда на себе. Лери беше мачарот на премиерот кој живеше на улицата Даунинг, број 10. Тој ги запозна мачињата кога мачко Лек ги одведе на првата тура низ Лондон. Лери беше учтив, интелигентен, привлечен, духовит и многу, многу кул мачар. Што ли би можел да сака Лери од нас? Праша Тото. Не кажува, одговори Сивко. Како мислиш не кажува? Кој праќа писмо без да каже ништо? Ај, прочита го гласно. Не можам, сестра. Како што реков, не кажува ништо. Има само црн отпечаток и подолу има подпис Лери. Тото се скамени. Каков отпечаток, Сивко? Отпечаток од мачки на шепа. Како да си ја натопил шепата во црно мастило и потоа ја притиснал на листот. Што е чудно, бидејќи мене ми личеше многу на педантен и чист мачар, а мастилото остава траги на секаде. Згора на тоа, јасно е дека умеја да пишува, бидејќи се има и подпишано, што само уште повеќе го прави да биде чудно. Еј, мислиш дека е покана за забава? А, тото? Сивко погледна во сестра си, која не чу ништо што ја кажа, тој изјапаше во далечината. Еј, тото, мачка ти го изела јазикот? Добро. Ти си мачка, така што изрекава не држи баш вода, но знаеш што сакам да кажам? Што ти е? Сивко, рече Тото, знаеш дека сум нинџа? Па да, знам. Сега кога тајната ти излезе на виделина, не престануваш да зборуваш за тоа. Па не мислав на тоа, рече Тото. Ти имам кажано дека во секој момент може да ме викнат на тајна мисија и бидејќи се подпирам на твојот вид, кога ќе се случи такво нешто, ќе треба да дојдеш со мене. Сивко подголтна. Црната шепа е код. Кодот што ми дава до знање дека сум им потребна. И тоа значи две работи. Прво, ова ќе биде моја, а и твоја прва вистинска мисија. Втора, Лери е мојот нов шеф и во неволја. Со други збориве, одиме веднаш на улица Даунинг. Број 10. Поглавје 3. Утре.